stopca na sudstvo, v vseh razlog. Svoj najgolem uspeh, da bi da mi ostanem čovjek. За стравовите, кои ги нема. Во младоста бев многу немирен темперамент. За социјалните медиуми, потреба. На себе си должам само спокојствие и мир. 2020-та година ме научи на трпение. Што би му рекле на детето во вас, Севра? Благодарам за подарок од Светлогона или од нас.